Во општина Ѓорче Петров се одржа завршен настан во рамки на проектот Имплементација на учење преку правење едукативни методи на настава за употреба на сончева енергија во основните училишта. Проектот е кофинансиран од програмата Еразмус Плюс и има за цел да развие соодветна рамка за учење на учениците од основните училишта за обновливи извори на енергија преку практична примена. Проектот се реализираше 2 години, а во него беа вклучени ученици од општина Ѓорче Петров и општина Разлог од Бугарија, како и сродни институции. Градоначалникот на општина Ѓорче Петров, Александар Наумовски, истакна дека овој интернационален проект е плод на успешната соработка меѓу двете општини и се надева дека на ваков начин ќе продолжи долгогодишното меѓуопштинско пријателство. Проектот Имплементација на учење преку работа и едукативни методи на настава за употреба на сончевата енергија во основните училишта, кофинансиран од Еразмус Плюс, е всушност стекнување на знаења кои понатаму ќе бидат од корист за идните генерации. Особено за оние кои можеби натаму во животот ќе се занимаваат и професионално со оваа проблематика и ќе придонесуваат кон светските напори за намалување на последиците од глобалното затоплување кое не загрижува сите нас. Раководителот на проектот Антонио Паунов истакна дека учениците од двете општини ги исполниле очекувањата. Преку оваа форма на едукација, учениците имаа можност преку теоретски и практични експерименти со соларни модули и примена на проектни активности да научат повеќе за сончевата енергија и бенефитот од нејзиното користење. Суштината на проектот е да се приближат знаењата за производство, односно за користење на соларна енергија и други извори, реверзибилни извори на енергија на најмладите ученици. Значи, ќе видите, зад мене се направени специјални модели за обука на учениците, кај што директно преку примена, односно преку работа, ќе се запознаат со системот, односно со производството на енергија, како топлинска, така и електрична, преку овие соларни панели, односно фотоволтаични панели. Проектот преку теоретски пристап предвидува промоција на сите видови опрема за соларна употреба во образовниот процес, со теоретски пристап и практичен пристап со обезбедување на соларна опрема со можност за монтажа и демонтажа.